Боксери од Македонија, Србија, Црна Гора, Косово и Бугарија учествуваа на вториот турнир во чест на некогашниот репрезентативен тренер Мирослав Петровиќ, кој создаде плејада успешни спортисти. Љубителите на боксот проследија на 20 борби во различни категории. Заедно со, првенствено со градот, заради тоа што Куманово се води како боксерски град, каде што, нели, сите знаеме дека имаме двајца олимпијци, тоа Аце Русевски и Реџеп Реџеповски, иницијативата потекна за да одадеме почит кон најголемиот тренер во Македонија, прогласен за тренер на 20-тиот век во Македонија, да му дадеме таква почит што ќе направиме меморијален турнир со неговото име, што големината ја потврдуваат и присутните олимпијци од бившата Југославија, односно великаните во делот на боксот. Ова е втор меѓународен натпревар. За наша среќа имаме многу добар одзив од земјите од соседството, така да во моментот имаме боксери од Србија, од Црна Гора, Косово, Бугарија. Требаше да дојдат и луѓето од Хрватска, меѓутоа заради некои препреки не можеа да стигнат. Во чест на Петровиќ на турнирот присуствуваа и големите боксерски имиња од поранешна Југославија. Он је био тренер, врстан тренер, имао је осећај за боксерски спорт и он је направио ту генерацију и Ацета Русевског и Реджеповског и Лимановског и све те боксере који су били репрезентативци у тог времена и они су постизали стварно врхунске резултате. Тако да је боксерски клуб Куманово у другој лиги био и боксерски клуб Војводина у другој лиги, а имају две олимпијске медаље. То су једина два клуба у Југославији који имају по две олимпијске медаље. Од Боксерската федерација на Македонија задоволни што турнирот прераснува во традиционален и што интересот за него е сѐ поголем. Еве, од година во година очекувано дека вака ќе расне и ќе станува сѐ подобар и сѐ подобар. Даваме максимална поддршка од федерацијата. Моментално, нели, јас сум на позицијата претседател на федерацијата. Несебична поддршка имаат во секој момент Боксерскиот клуб Куманово од мене. Највеќе за овој турнир, ќе повторам пак, затоа што го носи името на прославениот кумановски тренер и тренер на репрезентацијата Мирослав Петровиќ. Најдобрите на турнирот се закитија со награди и признанија. Вториот меѓународен турнир Мирослав Петровиќ го организираше Боксерскиот клуб Куманово 84 со поддршка на Општина Куманово и Боксерската федерација на Македонија.